Po 3 dana potrage iščeznatata žena od Orizar je pronajdena mrtva. Bezživotno to telo na 56-godišnjata Jasmina Lazarova bilo pronajdeno vo kanal za navodnuvanje, vo neposredna blizina na magistralni otpad Kočani-Delčevo. На телото не се пронајдени траги на насилство, а смртта ја констатирал лекар од итната медицинска помош. Увид извршил увидна екипа од ОВР Виница, а по насоки на јавен обвинител, телото на починатата било предадено на семејството.